Добро вечер во ново понеделничко издание на Вестите на Телевизија Плюс за 22 март. До 6 април ќе биде продолжен полицискиот час кој требаше да заврши денеска во 5 часот наутро. Ова е одлука што ја донесе владата. Владата на Република Северна Македонија на денешната 56-та седница по препорака на Комисијата за заразни болести донесе одлука да биде продолжена актуелната мерка за забрана и посебен режим на движење на граѓаните на целата територија на државата во временски период од 22 до 5 часот, почнувајќи од денеска, односно 23 март до 6 април, стои во соопштението. Министерот Венко Филипче најави можни поригорозни мерки доколку полицискиот час кој е актуелен сега не ги даде очекуваните резултати. Во последните 24 часа се регистрирани 457 нови случаи на COVID-19, од кои во Скопје 198, Прилеп 32, Куманово 30, Охрид 29, Велес 25, Кавадарци 24, Штип 17, Тетово 16, Гевгелија 15, Гостивар 13, Струмица и Кочани по 9, Струга Неготино, Свети Николе Македонски, Брод Виница по 5, Пробиштип 3, Кичево, Крива Паланка, Радовиш и Богданци по 2, Ресен, Дебар, Берово и Кратово по 1 нов случај. Регистрирани се 700 оздравени пациенти, од кои во Куманово 26. Пријавени се вкупно 30 починати лица на возраст од 50 до 84 години. И тоа 8 пациенти од Скопје, од Прилеп 6, од Битола и Охрид по 3 починати. Од Кочани и Демиркапија по 2 и по 1 починато лице е пријавено од Куманово, Тетово, Велес, Струга, Неготино и Радовиш. Сите пријавени се починати во болнички услови. До сега во земјава се направени вкупно 591.958 тестирања на COVID-19. Силна експлозија предизвикана од плинска боца во викендица во селото Матече, доцна синоќа ги вознемири жителите на овој регион. Во несреќата 6 лица на возраст од 30 до 40 годишна возраст се здобиле со тешки телесни изгореници, пошто истите се пренесени во Кумановската болница, од каде поради сериозноста на повредите, тројца од нив се префрлени во старата градска болница, а останатите 3 лица се на интензивна нега во клиничкиот центар Мајка Тереза. Известен е јавен обвинител, а увид изврши и екипата на СВР Куманово и се работи на расчистување на случајот, вели Тони Ангеловски. Директорот на болницата Наум Охридски, доктор Љубен Арсенков, вели дека лицата се во стабилна состојба и надвор од животна опасност. Донесени се тројца пациенти некаде околу 30-тина годишна возраст. За среќа сите се со полесен степен на изгореници. Едниот од нив моравме да го сместиме привремено на интензивна нега, а другите двајца по обработката се на оделение. Обработени се површините кои се изгорени и зафаќаат 6 до 10% од кожата, истакна доктор Арсенков. Овој немил настан подсетува на трагедијата која се случи минатата година во семена куќа во село Романовце, кога при експлозија на плинска боца на лице место животот го загубија 3 малолетни деца, а уште неколкумина подоцна им подлегнаа на повредите. На 21 март 2021 година во 11 часот и 20 минути во СВР Куманово било пријавено дека во семена куќа се одржувала веселба, односно не се почитувале здравствените прописи за време на епидемија. Полициски службеници од СВР Куманово извршиле контрола и во куќата во собственост на ТМ, кој има 29 години, биле затекнати повеќе лица гости. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена пријава по член 206 од Кривичниот законник. Непостапување според здравствените прописи за време на епидемија информираат од МВР. Нашиот град од вчера е под постојани врнежи од снег. Сепак во Кумановско сите магистрални, регионални, локални патишта и улици се проодни, но сообраќајот се одвива во отежнати зимски услови. Проблеми со снегот и навеи има само на локалните патишта во селата, велат од регионалниот центар за управување со кризи. Во Куманово од синоќа на терен е механизацијата и фрлени се потребните количини на сол по улиците. Градското подрачје е релативно исчистено, тука се вклучени и јавните предпријатија, а се работи на чистење и на јавните градски површини.
вели Горан Стојковски, раководител на регионалниот центар. Екипите на зимско одржување на улиците во вечерните часови интервенираа на коловозите распрскувајќи сол. Улиците и булеварите се проодни, а екипите на јавното предпријатие Чистото и зеленило вршат расчистување на тротоарите и пешачките патеки. Активно ја следиме состојбата со снежните врнежи, објави на Facebook градоначалникот Максим Димитриевски. Додека во нашиот град се поминува без позначени проблеми, жителите на Герман, Пклиште и Станча од општина Ранковце останаа завејани од снежните врнежи. На регионалниот пат Ранковце-Герман во должина од околу 20 км има снежни навеи и до 2 метри кои го отежнуваат расчистувањето. Екипите на Македонија пат се обидуваа да го пробијат патот, но поради постојаните врнежи и засилен ветер, засега тоа е безуспешно. Магистралниот пат кон граничниот премин Деве Баер е расчистен и засега сообраќајот се одвива непречено. Вчера вечер излезе во јавноста слика на која се гледа паднат семафор на потегот на улицата Трета Македонска ударна бригада, односно во близина на така наречената локација Тифани. Градоначалникот исто така се произнесе по однос на овој случај со статус на неговиот официјален Facebook профил, каде вели дека општината и во овие тешки времиња реализира проекти, но на некого очигледно му пречи да имаме улици кои се со функционална вертикална сообраќајна сигнализација. Ваквиот чин на несовесност за околината и себичност поради внатрешни побуди за уништување е за осуда и сторителот треба да се пронајде и казни. Кошаркарите на Куманово стигнаа до нова значајна домашна победа откако триумфираа над лидерот Пелистер со резултат 81:73. Охрабрени по убедливиот триумф над работнички на последниот домашен меч, Кумановци вчера одиграа на високо ниво, успевајќи да стигнат до значајна победа со која си ги изголимија шансите во трката за место во плейофот. Синобелите беа подобар противник во поголемиот дел од надпреварот, а на одмор заминаа со предност 39:32. Во третата четвртина има предност со најубедливи 13 поени разлика. Пелистерци не се предадоа. Конечно проработе нивниот напад кон крајот на третата и почетокот на четвртата четвртина, па би Толчани за момент успеаја да ја поведат играта преку Малешевиќ, кој максимално профитираше по неспортската лична грешка на Ливингстон. На крајот нашата екипа сепак одигра смирено и успеа да триумфира и да додаде нови бодови на своето конто. Малопродажната цена на бензините од ноќеска на полноќ се намалува за половина денар, соопшти денеска регулаторната комисија за енергетика. Според најновата одлука, цената на Евросупер БС 95 ќе изнесува 67 денари, а Евросупер БС 98 ќе се продава за цена од 69 денари за килограм. Новата цена на дизелот ќе биде 56,5 денари за литар. Екстралесното масло за домаќинство се намалува за 1 денар и неговата нова цена ќе биде 45,5 денари. Малопродажната цена на мазутот се намалува за 0,818 денари и ќе се продава по цена од 35,393 денари за килограм. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. На првите непосредни избори со право на глас на секој член, Зоран Заев, кој беше и единствен кандидат, е реизбран за председател на СДСМ. Ова е негов трет мандат како прв човек на социјалдемократите. По завршувањето на гласањето се заблагодари за довербата и најави дека партијата во следниот период ќе ги продолжи процесите на демократизација и промени, најавувајќи пролетна офанзива за, како што рече, нов пресврт на политичкото делување на СДСМ и во државата. Следува сериозна реформа на досегашните кадровски понуди на СДСМ. Ке внесеме нова енергија во нашите редови, ке ги отвориме вратите за сите оние кои се со идеи близки до социјалдемократските. Ке продлабочиме започнатата борба против високата корупција и организираниот криминал и ке ја креваме мотивацијата на нашите граѓани, истакна Заев во синоќешниот говор.
Според партиската изборна комисија, вкупно гласале 61.977 членови. Од нив 60.480 гласале за, 888 против, а 249 ливчиња се неважечки. Реизборот на Заев во најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН го коментираат како севернокорејски. Обвинуваат дека владеачката партија злоупотребила училишта, општински простории, па и државни институции за партиските избори. А лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски побара и оставка од министерката за образование Мила Царовска поради гласање во училишта. Од СДСМ одговараат дека опозицијата шири лажни вести и дека гласањето се спровело само во партиски простории и урбани заедници. Нема нови седници во собранието се додека не оздрават пратениците кои имаат ковид и владеачкото мнозинство да комплетира кворумот 61 пратеник. Ваква одлука донесе собранискиот спикер Тала Џафери, кој ја откажа утрешната седница и ја одби понудата на ВМРО-ДПМН да се расправа само за економските закони, а не за сите 30 точки планирани од дневниот ред. Тој ја прекинал и понеделничката координација меѓу партиите со образложение дека нема да го крши деловникот и ја обвинува ВМРО-ДПМН за злоупотреба на состојбата со ковид-позитивните пратеници, па затоа предлагале за него неприфатливи ултиматуми за работа. Од ВМРО-ДПМН е вела дека нивната идеја е да се гласаат на посебна седница приоритетните закони важни за граѓаните во време на здравствено-економска криза. Со неприфаќање на ваквиот предлог, власта покажа дека тие го кочат собранието, рече координаторот на пратениците на ВМРО-ДПМН Мицевски. Од друга страна, Алијанса и Алтернатива рушат рекорди со поднесување на амандмани на секој закон во знак на револт од блокираниот закон за државјанство. Доставиле нови над 400 амандмани на одлуката за продолжување на кризната состојба. Меѓу седните блокирања со илјадници амандмани на законите алудираат на договор меѓу опозицијските партии, велат од СДСМ, и додаваа дека најголема деструктивност во услови на одржување на седниците доаѓа од пратеничката група на ВМРО-ДПМН. На откажаната седница, меѓу другите точки, беа предвидени и предлозите од ВМРО-ДПМН за поништување на пописот, осврт на здравствената состојба во земјава и интерпелациите на министрите Бојан Маричич и Љупчо Николовски. Како што беше најавено, нови рестрикции нема да има, останува само полицискиот час од 22 до 5 часот наутро и во наредните две недели. Владата ја прифатила препораката на Комисијата за заразни болести, која засега не гледа причини за воведување построги мерки, иако оценката е дека епидемиолошката состојба е влошена. Доколку се процени дека системот не може да го издржи напливот на пациенти, од комисијата најавија нова дискусија во текот на неделата, на која би се разговарало за евентуални дополнителни рестрикции, како што е зголемување на полицискиот час и намалување на работното време на кафеаните и кафолињата. Растот на минималната плата годинава недоволен за синдикатите. Бараат таа да изнесува 16.900 денари или 60% од просечната плата во земјава, како што е во сите европски земји. Според Дарко Димовски, председателот на ССМ, само така ќе може со две минимални плати во едно семејство да се покрие синдикалната кошница. Со предвидениот раст од 15.400 денари на едно 4-члено семејство, со две минимални плати, за да го помине месецот, му требаат уште 3.000 денари. Економско-социјалниот совет ќе се состане повторно неделава. Она што е познато досега е дека владата нема намера да отстапи од законското усогласување. Според законот, минималната плата секоја година во март се усогласува според трошоците на животот, растот на минималецот и БДП-то. Според параметрите годинава треба да порасне за 400 денари. Бизнис секторот, особено од текстилната индустрија, се противи на секоја зголемување на минималецот, со предупредување дека не можат да издржат и ќе мора да отпуштаат работници. Според последните податоци од Агенцијата за вработување за време на пандемијата, од декември 2019 до февруари годинава, бројот на невработени пораснал за близу 60.000 граѓани. Времето денес во Куманево беше облачно со врнежиот снег, со минимална температура од минус 1, а максималната изнесуваше 2 степени Целзиусови. За утре имаме најави за врнежиот дожд, со температура која ќе се движи во интервал од минус 3 до 4 степен Целзиусов.
Доколку нешто испуштивте во вестите или сакате дополнително да се информирате, следете на нашата веб страна tvplus.mk. Имајте пријатна вечер.